Програми од прва категорија наменети за целата публика. Добро вечер, драги гледачи. О, каква дремка ме фати да ви кажам право. Немој се ова време, ошо го смена сато в Црна Темница една. Мислев 9 вечер, кејо, за малу ке заспијам. Убо, шо не седам на двосечино, до сега ке бев заспан. Да, бркојве ги средив денес. Се спреаме за Мовембар. Ох, не сме много активни, ама ресенчани и велечани беа доста, па ако не сме ова година охриѓани, ако не се средиме една екипа мустакли да направиме, ќе се придружиме со ресенчаните. Значи, правило е за Мовембар да цел да се избличиш и полека брчина да пуштиш и цел месец да растет, ама јас да не губам време ги средив од старт, ама ќе правиме за Мовембар муабет следниот вторник. Со Сатов, дали сте задоволни што го вративме еден сад наназад? Не ве имам прашано, знам дека сте презадоволни. И ептен ви е ке вака во 4-5, кој е Црна Темница. Тамам си легвиш во 7, во 7 са вали, станеш мирна глад. Што сега поладно ќе скиташ во мутаму време, во такво е какво што е, сите испонастинавме. Значи, ќе издржиме преку ден топло, навечер на Сабајле ладно, на сонце ќе се снечиш вака по коси ракај, ќе влезиш малу под сенга, ќе настиниш. Но ќе имаме интересен гостин за време кога ќе правиме муабет. Тука е веќе пристигнат, ама ние кошо е редот, ќе направиме малу по-забавна емисија, ќе се раздрмаме со некои добри хитчиња. Денес ќе слушаме музика, по избор на режијата, баш да се вратиме на она време во радио кој ни вика со Джомбана, пуштите една песна, ало се ава тај та, пуштите една песна, имаме една музичка желба, по ваш избор. Тоа не можам да го сватам никогаш и уште не можам да го сватам. Да пуштиме песна, музичка желба, по наш избор. Ајде, една музичка желба имам, о, драг режисеру, ти да ми пуштиш по твој избор. Останете со нас. О2 телевизија зрж. Така требите. Ето така селфи направивме со гостинот. Next time ги слушавме. Слушам кај шумат шумите. И вечерва, драги мои, се дружиме со нашиот комшија од Струга. Славчо Поповски. Славчо, добро дојде во студиото. Добре, најдо, од два телевизија. Мило ми е што присуствувам на ова цене. Значи, не си прв пат мој гостин, ама порано сме снимали на други локации, сега сме тука малу во студиото, во живо. Ево, многу новинари, ТВ лица ми се јавија, глумци ми рекоа, аман бе, речемо да не отпоќе по телевизија, скапа секој ден на друга телевизија. Ке не ја се работа, а јас му кам, дечко, ова е баран, кај шо ќе го викнат гостин? Ој, сега беше неколку скопски телевизии денове, било како било, а беше веќе договорено со Славчо. Беше пред недела дена. Така, недела, десетина дена, не е ли битно. Баш периодов сакав да поразговараме малу за времето, обшто, дневни прогнози, недели за 2-3 дена, викенд, месечни, за наредните 10, 15, 20 години, наредниот век и така натека. Шао на страна. Е, сега ти да направам во емисијава, тото ја со режисери да се договорам, дали може некој пат ти да ни се јавиат, ето на тоа не сум помислил. Драко ти режисеру, ајде ги на наредни емисии, кога имаме гости, ако сакат некои да се јавит во живота. И било добро тоа. Сега ми тегна што направам. Може да ми пишет на Фейсбук или кај мене или кај Славчо нешто, ако сакате да прашате, да пофалите, да критикувате. О, добро, вака, директно. Директно, директно, нема проблем за нас. Е, сега. А вечер во јона, ајде честито, ѓаволи врази, он е празникот.
Амерички. Ноќта на вештерките. Уште метла ни фалите и да паметаме. Малу празници наши имаме, ако уште американци да ги славиме. Ово и то пойке значи ја му даваме нови други, колко значи да е. Ако утре американци имаме тоа, ноќта на вештерките и ден на благодарност е толку. Една чурка ќе испечат и готово. Ние секој вторник празник е. Ево, почувајќи пример од денешниот голем празник ноќта на вештерките, до 1 февруар секој вторник издржи. Ќе издржиме. Ландо надвор. Камен. Што правиме вака? Многу рано некако? Не знам, затоа те викнав, многу рано, многу нерано. Преку ден колку толку на сонце убеваме ево навечер. Навечер камен. Вечерот што кажете? Вечерот. Китапот, немаш тука нешто да прочиш. Китапот па да провера нешто од овде вака да вида. Провери, види. Вечера вака суво ладно. Камен. Ладно. До утре изутрина некаде, уш поладно од денешното утро. Значи некаде од минус 7 до плюс 3. Тоа е плюс 3 на крајниот југоисток некаде, овдека. Охридско, Струшко негде, минус 7, минус 2, така нешто. Значи, негативни температури ќе имаме до утре, рано изутре. Значи, савајле со две јакни, со тоа што не завладе. Со монтка, но савајле. Монтка и на муцка, да клаваме на шал. Да, капа, на раквици, цела опрема. Наточак, мора? Мора. Да, наточак не правиме, мора бе. Зашто со кола сега ме гледаш? Типо што со точак, но топси. Па се збунав јас, ако шо човеков са со... И плюс избичне со бркој, бе. Значи, вечера ладно, момички, миничи, ногу-ногу, не. Не важи то појке миничот. Облече си цивна, дебела, хула, хопка, бе, та те видит, господа, си издоживај. Не да смрзни се, авака, подаме. Денес, што се да, вторник. Ајде до петок, од прилика да видиме, за мало да поправиме, умаме среда, четврток, петок, да знаете, граѓаниве, но, знаеш, кога ќе разговараме со некој прогнозер или тоа, кога те прати на твоја страница, Метео Макс, или на твој Фейсбук профил, или полиција ќе те праша, некој се случи на полиција, еј, а да прат какво ќе, не можеш ти да му кажеш, е, изгрешил ми рече, ке е дуват, ама не дувна во 4, дувна во 4.15. Ам не, Нострадамус, и Нострадамус изгрешил на времето. Имаш такви случаи, ти рече, аме ти ми рече, ке върнете, ама не заварна. Тоа ми е често кај мене. Си реко во 4, заварна во 4.15, 4.5, колку че е време, какво че е времето во 16, во 17, не су ја му верам, мајката шо велиш на страданост. Така, значи... До сад точно, до секунда. Немој то. Отприлика дневниве температури, температури. Промените на времето. Па за се, а бар... Побед, виж, да. 100% никој не може да... Ама не може, да, нормално, но... Ама, да речеме, 90%, може ти повеќе некогаш, ти погодувам. Така, ме чо ми збиш од Фейсбук, тоа заборавате, прашувам. Па не буде досад, виш мајката. Досад вам? Шо е ова си, како че е времето значи, на планина... Ами за планина си, но сум сега да те прашувам. Не може, ја нямам време многу и со тебе да се расправам вака. Значи, само ти обврски... Цанди ми имате другар ти Цанди од Струга избришан од Фейсбук, зашто сум досад. Се расправаме со тебе. А тоа зашо ми рече? Ки му речувам рече и на Славчо појќе да не ти кажи. Ама тој ми рече. Тој ми рече. А избриши го еногу досад. Вакат ми рече. Мака че си имаш од мене. Шо ако ти кажу човеков, а кока е времето, шо ке ти да врнит и да грмит, пак којиш. Не мојме да се замараме со тебе. Поздрав е да ти пренесам од еден мадридиста. Он ја од Реал шо навијат. Не можам да ги поднесам, ама со татко му со близок. Никол Чој Ангелески. Поздрав и до него. Голем поздрав до него. Тој баш прашаше до среда, четврток, петок време. Среда, четврток, петок, ова недела, така? Позавено. Е, така. Значи, ево, до него информација, претежно стабилно, значи нема никакви врнежи. За наутро се уште ќе биде студено, на некако вечева што ќе е, например. И веќе од некад од петок, натака за викендов ќе имат покачување така на температурите. Значи ќе биде малку потоплу. Нема да е вака камен да се стегаме, да не можеш да излезиш надвор, да прошеташ. Да бе ги излезе јакна, затоа име јакна. Друго е со јакна, ама друго е опуштено вака малку. Шо велиш по миничи женските да излезет. Абе, види, ова е женско по миничко, ќе излези, не е лош, ама.
не е времето. Значи до петок да очекувам вака така, суво, до петок ладно... суво и да, по-свежо. До петок некаде, потоа малку ќе биде по-топло преку ден, па и навечер по-топло. Петок нека петја се во ладново, петок пред издегнење. За викендот моја да се искапе, неделя, најсилните шо... Секако во неделя се капи мене, да. Средна врска, 5 минути еден туз, голема работа. Ќе се погодит недела, така ке за капење, да. Ма, е, чим, а, баш кој се за... капит во недела, ќе му се погоди. Ухтиджани недела? Вие кога, само така? Добро, да. И ние имаме некоја тактика така. Не, не, недела. И ние практикуваме. Недела на вечер? Да. И до дури еден рече, ајбе недела ќе ме нешто на кафе напи. А, не излегвам рече, се капиме во недела. Никако излегвам. За шкапен традиција. Треба ти на Фейсбуку ќе пишеш времето ќе е ладно, нема значи, да излегвите капени. Значи, на, за недела бари... посебна никак. Прогноза треба да се издава. За недела ќе прави посебно за овие охриджани, стружани. За охриджани и стружани. Да. Посебно делчек имаш, охриджка стружка прогноза. Да, посебна прогноза, не делче. А вака се, шала настана, убавнија му абетот, да. За викендов имаше добра прогноза, да е дека има јак ветар до 80 км на час, баш те прати. Беше, да, и доста луѓе ќе беа да. По планиниве, тоа им помогна, ќе одет подготвени. Затоа што имате да. Некои тазе планинари, мислите дека овде кај е све мирно јубој, кој ќе одет на планина, времето е значи, многу полошо, да. Сосема поинаку, по други услови, ветарот е посилен и така натака и така натака. И затоа стално пред доме на планинарење, дори еднош ти пиша влани, кој бевме попова шапка на Тито врв. Така, се сеќавам, да. Еден ми викат, дали беа снеговите, така? Да, така, мислам, дали да. Беа од штип, не знам од кај беа, дошвати многу. Сакаме ние со горе да спијаме со чатори, да. Дождој не е битно. Дождо, да. Еден ми па таму имате тој стужанец со Славчо. Одјеве му кам бегај, не можам да го поднесам, мај, атер, цој ќе му се јава. Бачко те повара. Да, кој се слушнавне тоа, да, да, на телефон. Така, значи, пратите, може да те пратите нон-стоп, на секој 5 минути имаш некоја нова вест. Да, да, секојдневно по 3-4 пати, значи се менува прогнозите, кај мене што е, е важно и си прам ја обновени прогнози, значи секојдневно по 2-3 пати се сменало нешто, ќе направам одново. И така. Така, во текот на ден, во текот на ден, значи повеќе пати, да. А горе не се знае да се напијаме по една вода, ние пошто само... Може се, да, одмориме. Најпоја ги сакам, шо викат, пијте многу вода. И вака, кога им дојдат гости, аз сакам, бате нутриционистите, рекоја, пијање вода. И само вода им давам. Па овоќе беше малце вака пиво, нешто. Ама не, се, после емисија, Петерза. После емисија за да... Оправдано и вака. Оправдано, не сме. Подобродиќ. Ајме се уште едно песниче, песна ти се бенди со однекста. Одлично, мило ми е. Ој ме со песна, а гледачи ја ако сакат нешто да прашат, можат у инбокс да ме прашат, не е проблем, одма ќе опрашам. Тука сме на располагање. Останите вие со нас, зрж. Е, зрж да? Ева, со телефониве, комуникација, кој се надеваше, драги гледачи, од едно време, со пораки да се од Джомбава пишат за викендот. Сабота, недела. За викендов. Па нек платит, мајка. Како сага тој така? Да, не може джомба така, то одма. За викендов шо лапно? Така мисли тој. Не е прогноза, одма. Не плати, не бате. Не би бе бате, то не е така. Све си ој регуларно... Ама пошо е наше, човече, да видиме. Добро, са пошо од вистина се. Кој ке го барат, после мој негде в планина, дојдете ти да го бараме, по-оба вака. Кој ој вистина? Пак наше, маката наша. Маката наша ќе се фатиме белјата. Сабота, неделя. Значи стабилни, суви, потопли, што е најбитно. Тамам ни да да, утре сме први, првата недела од ноември. Па првата недела, барем за сега, добра би била. Уж два месеци средија нова година. Значи викендов? Викендов ќе имаме по-убо време. Мисля, не, мене ме пораки, кажи си. Нема, му рекој ме цена гледачи, бе. Нек не досадве, бар се ја насреди мисија, добре, мајка. Тоа е. Значи, с викендов претежно стабилно, суво и потопло, тоа е најважно. Значи, ти утринските температури ќе се повисоки, некаде околу или над нула, таму ќе бидат.
преку ден околу 15-16 степени, зборувам за Охридско-Струшкиот регион. Гевгелиско нам ќе одат и до 20 степени некаде. Така отприлика. Значи, ќе бидат околу просеко, значи, нормално за овој дел од година. Добро, на 15-16 мој под... Славе, пријател мој Келешовски со екипа да се скапе. Зашто 15 степени се капе. Кога идат? Тука е. Кај тука е тој? Тука е, тука, сакам. Да го викнем на кафе и него. И да го викнем на гости пред да замени. Така, од Струга, ајде, гости. Добро, тој си го одбра. Мој ме рече, а после да најме нешто и од некоја Струшка група, од Анита, од Дуго Слај. Тој здрав до мене, вака. За дека, Стружанецов. Стружанецов, ке рече Струшка песна, нему. Од да, Вевчани, во Денички е, камен. Имаше една група во Денички камен, од Вевчани. Значи, викендов? Викендов убаво време, значи, нема ни врнежи, стабилно. Ништо, ни ветришта. Нешто ко... Нема ни некои силни ветришта, што е најбитно за вас, што идете по планини. А магли? Магли нема, не. За се нема доста. Магли. Значи, комотно можете да одите, да си планинарите. Добро ме, не морат, така ние ме по планини, овие шо не одите по планини, да извезе чарша малу. А много, се добро се, ама секако вие сте, се, знаеш, вие сте на посебно ниво сега. Се па планина е планина. Точно. Се разбери. Пак, убото време, вие луѓе се порасположени, ке излезе. Цако што се врати сатов назад, те од 5 сатот цела темница е подепресивни. Ке се и зато сме ние тука мораме да ги да разположиме. Значи, да за викендов да не берат да, гајли. Не. Добро. Е, вака се, значи, спомнав нова година. А прајте дневни прогнози за 2-3 дена, секој ден, неделни, отприлика правите некоја... Например, месец, ноември, правиш за цел месец и после секој ден си... Да, правиме така, нормално, месечна прогноза. Шо, нормално, сега таа да... сигурно ќе имат измени во таа прогноза. Така, да, во секој случај, ама да. Отприлика е за ноември. Цел ноември, да... Се вели како ориентација, да ни е ко резерва так. Прогнозата, да си знаеме што отприлика би мене не чекало наредниот месец. Значи, просечно по температури, можеме да очекуваме и студени денови, значи студени бранови, а со врнеживе пак нешто, значи според моментални анализи, би биле малку послаби нешто. Врнежи, до сега значи, што правиме муабет за ноември месец. Да, поредки, и ако не значи дека ќе ги нема воопшто, сепак ќе бидат поредки малце, значи нема да бидат многу интензивни. Сепак се овие, значи, неофицијални информации. Така не така, за цел месец... Не мора здраво за готово да сваќа. Значи, вака, снег заварна по планини ве минати да. Неколку дена. То... Имаше галичица, планица. Имаше и планица. На пониски места до... Имаше, но добро, да. То беше топло, преку ден брзо да. Се крена. Се крена, и... Така, да. Така, не е важно, ама... Ето, сгазен се појави многу порано, да. Да. На, во ноември имаш нешто сознание, најави за снег или... Барем за сеја, според тоа денеска што го согледав, кога спремав за тебе, не видов нешто сериозно, значи некој поинтензивен снежен бран, за сега немат. И некој сибирски бран да има, немат за сега. Значи, пријатно топло време не очекува за сега. Во секој случај, да. Пак, ноември месец е да. Вечерите и утрата сигурно ќе се постудени. Посвежи постудени што се. Сигурно сакаме... барем за сега нема да бидат како вечера што ќе биде. Така, вечер ќе омекни човекаме. Ќе омекни, да. Ќе омекни време од да. Нема да е толку ладно. Да. Ма ние немаме сега во ноември, во декември да сакаме да е како во јули. Нас стално ни сметат. Ако врни, зашврне. Лога ќе ладно, ладно било. Ако најавиш, си... например, топов бран, си мислат, готово е. Да, копаките, топол бран, ако да, нели рековте, ке ми пижа, нели рековте, многу топло, ама не може да е ко сред лето, мајка. Е, колку да е, 40? То чисто ми, ше, ми се дешава от мене. Па не пишу, но ти, најма ти да му кажеш степени од пилика, од 12 до 16 степени, да, или дека го напиш. Ни слад 40-45, така, декември месец. Ето, телефони. Ти не го денемо на телефони, ама готово. Оле, сакаш јави се, нема врска. Не, пошто ево, та почниме на емисија и... Ако не, не ме во живо е, зашто ништо страшно. Може ако да, сакаш да, сака да некоја изјава нешто директно. Може да видим гостин.
Така, да може... Ајде да видиме ние пораки дали не име стигнато, значи па, ноември да. Го... Ноември барем да. Што за сега нема некои најави за некој екстра. Рекорд, ако има нешто, тука е Метал Макс, те... имаш да. Некој колега од кај ти е нешто ти помага да се соработите? Валандово, да. Колегата од Валандово ми е. Сепак, добро, тој малу така ми помага, го учам сега, значи се уште е нов. Му помагам. Не само порок и јас му помагам. Да. Добро така да имате отворен си за соработка и за да, точно, да, други да, луѓе да. Од цела Македонија. Нормално. И тоа е добро. Тој е заинтересиран, нека да. Повели. Јас сум тука за сите. И тоа е добро, отпојте да. Неколку колеги твоја цела добро Македонија. Добро е да му се најш на човека. Да, да, да. Океј. Да. Ако имаме некоја струшка песна да ја пуштиме, да видиме ние што пораки стигна. И може продолжиме да со муабетот. Останите вие со нас вечерва со нашиот сограѓанин, ке речем, пошто Струга Охрид мене ми се исто Славчо Поповски. Бидете така ведри, позитивни и окей. Okay. Неколку пораки стигна. Искуешто Алита Мица од Струга, да не речеш вака така, ја слушавме Стружанец гости, Стружанец капеачка, ни беше гостика пред неколку емиси. А, значи, прашање да се обшто и тоа што го правиме муабет, да не се повториме, прашува луѓе до нове како се, кажа дека ќе е окей, орајт. За ноември од прилика мало направивме муабет. Една колечка за Битола ме прашуите за Пелистер викендов. Да. Ева. Нема цвиреца, а понакве, тоа е драги гледачи во живо. Му се јаѓаме покасно. А, за Пелистер дали ќе... Може прво ја на режија да се заблагодарам за Петрова се. А, нема проблем. Шо ме поздрави ако слушкава. Ако бе, не, може. Боле му благодарност до режија. Режија благодарност. Може и по 50 евро ќе пара за ми дачко ќе си оди. Па, но... Ако не, не се почастен. Не, по 100 дајмо, не се бите, ти че се бите? О, повечето подолж, не? Ич, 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 значи от деца се, да ги грамиш и да бегаш. Е, са... Е, значи да се... Не, не, е, готов. За Пелистер, за... Викенда. За викенда, да. Значи. За викенда. Другарка моја планинави, то уба е топ, женска борат, тоа ја кажеш точно, ама. Абе, се жена или не? Не. А, изви. Добро, реку да не значи си то... Рано е, не. Не, не одам во тоа. Што порано то пубо? Не, не, не. Абе верли ме? Палати, не. Добро. Младку сака си го добро. Желам животот. До зош ни што сме женати што сме умрени. Не, имате на дефиниција, кој ќе ме прашува мене како да си женат малу полошо од умрен. Тоа запамти. Од умрен, а? Не, не, ќе те женим уште ова година, нале тоа ќе те женим. За Пелистер. Значи за Пелистер имаме стабилно време, значи истата прогноза важи, како што кажавме за викендот сега. Так. Викенд прогноза иста. Значи стабилно време без некој сериозен ветар. И значи за нормално таму планина ќе биде нешто посвежо. Но 1600 метри нормално како е посвежо. Значи ќе биде околу 5 под 5 степени преку ден на вечер минус ќе биде тоа. Так, сигурно. Значи се работи нормално за еден од највисоките врвови. Меѓу повисоките во Македонија, точно. Да. Добро, значи другарката да не се секират. Има некое снежно невреме да речеме, да не се секират. Одлично. Е, ноевриот го спомнавме. Декември, ето, ноември, декември, уште два месеци ни да нова година. До нова година, од прилика, имаш направено? Имам. Имате, знам дека правите ви дури и до налето. До нова година, од прилика? До нова година сега, декември, би бил така нешто просечно по температури. Кога зборуваме, значи, просечно, нормални температури за тој дел од година. Точно за зима правиме муа. Да. Нормални, значи, врнежи повторно околу или малку под просекот, значи помалку врнежи би биле. Значи до нова година не би очекувале некој многу снежни врнежи. Врнежи. Некој врнежи поплави, не дај Боже, барем за сега нема на види. Евентуално нешто дојди, нормално ќе предупредиме. Так, а зимава ќе...
имате некои прогнози дали ќе појќе снежна или сув стучо, викаме ние. Затоа што мој до нова година да е вакво време околу денови, јануар, февруар, да е ладен и многу снег. Тема е затоа што јануари знаеме што се случи минатата година, беше тоа поварниот бран. Да, да, температурите некаде. Па и пред две години јас седев кај многу чистија пазар од кичо од 30 сати. Да, беше ван. Повеќе по температурите, многу снег немаше, ама по температурите. Беа многу ладни, да. Снег дека ја околу минус 20 падна, сигурно беше многу ладни. До речи си минус 30 падна. Значи, гледан опција, нема на види некој таков поварен бран. Ќе биле малку повисоки од просечните температурите во текот на зимскиот период и врнежите повторно нешто помалку. Така да, да, сега нешто опасно, сибирски бран, екстремно ниски температури, многу врнежи, не дай Боже, поплави нема на вид. Добро, иначе рековме дека може од гледачите на интернет да те пратят на порталов. Затоа што се работи, многу е променливо времето. Веку ноќ можи со сема така, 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 нема значи. Ова се прогнози, што рековме, неофициални, нема никој да речет, ни кажа јануар, нек ја врнила да завали секи до метру. Да. Са, добро, луѓе ова се мало чуни. Напоменуваме. Така, добро, нема, чај да видам некоја порака ако имат. Спомнам, па имам уш мало време. Да. Тама. Ево песна, Марети. Песна? Одрежија ни јавија дека треба да одиме со една песна. Ајде. Нема проблем, одиме со песна и ќе направиме мало муабет за пролет, лето и да бегаме, значи ќе звони толку ни е времето. Одиме со песна, уш мало муабет, ако имате нешто да прашате, пишете ми побрзо, знаеш, тоа е тоа. Телефони, вибери, пораки, ама добро, ако убо е... Убо е, ќе те барет. Да, бе, да. Да не те барет, е лошо. Спомнавме, значи, мало за денес, утре времето, за викендов, за до нова година. Да, до нова година. И ево, стигнавме сега за среќен 8 март, земе едно цвеќе од овде за една девојка, да ја однесиш да не купиш. Овен дури... Јас се, значи, однесов печурки на жена ми, отровнија. Отрови. За 8 март. Се заме, слушај се. Пролетва, што пролет мој ме дочекуваме? Пролетва? Па пролет. Пролет, ко пролет, речи, што може така, да чуваме? Така, на пролет, како пролет, значи, пријатно, топла пролет. За мај месец, да убо времето, јас кој имам родене, се планирам негде по планирам. Па и да не е убо, ќе ја средиме да е убо. Може да седи за тебе. Можеме да оставиме, за тебе специјално ќе ја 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 Ова е веќе, драги мои, убав муабет, кој ти речи ти да не е убав, ќе осредиме. Иначе, преска реши, ако не рекоа да прекиниме мало технички проблеми, имаме со микрофони, да, затоа. Значи, пролет, лето, немој, дост, касно е сао сега до налето, имаме уште 8 месеци, уште... Добра, ма мој ме лето ко лето. Лето ко лето, кафа да му кроиме. Лето ко лето, ќе го решти. Како ќе лето, лето ко лето, ќе го решти. Пролет, пролет ко пролет. Ко кичи, ама кичи. Нормално. Кукурек, веслици на пролета. Нема, а правите пример 3 месечни, 6 месечни, кои прогнози чисто, рака, или претежно неделни и дневни? Па претежно, сме оспрнати на неделните прогнози и овие месечни прогнози, значи што се. Овие другите, например, 3 месечни, 6 месечни, 100 годишни, не сме. Не сме, ама и нема шанси то. Значи, од 5-6 дена унапред не можеш точно да предвидиш, не пак најавиме дека само... Најреални прогнози би биле, ове 3-4 дена. До 2-3 дена, така? 3-4 дена, ај да кажеме, што ги даваме унапред. Значи, тие се најреалните прогнози. Дори и тогаш мој да мени. Да, точно. Ама брзо реагирате, дури гледам затоа што нонстоп
на порталов тој имаш да, нова најава, промена на времето. Тоа е добро што без разлика денес може да ти се објави дека ќе е сончево, топло и мирно. И повторно утре ако објавам, пак тоа е џабе, ништо не правиме така. Значи ако мени тоа одма реагира. Неколку пати во денот се менува времето. Добро, луѓе многу ти савјат по телефон, ти пишуваат тој имам. Тоа е секојдневно, значи се јавуваат, имаат безобразни некои чабели. Тоа е реално, безобразни, не си погодил ова, не си погодил она. Зашто луѓе ова мислат најавиш се, поројни врнеш на пример, не време и ако не бит во неговото место, на пример неговиот град, и готово, промашено е. Значи не време, не може да завари Македонија. Јабланица да не завари вече. Така, точно. Ама некои луѓе се, значи. Добро. Али сите луѓе. Тоа ми беше морате не треба буквално да сватите на сум, да. И не го сфаќа ја тоа сериозно, си ја баркам работата. Така, така, нормално, секој има свое право на свое мислење. Точно, мислени, нормално. Са, да, не, некој се добро дојдено. Точно. Така? За Барковика, што си се видов тука на телевизорот, значи мој ме во денес во најава, утре исто на радио, или на Фейсбук да се договориме, ако се собериме на група Охриѓани, да направиме и ние еден Мовембар, ама за тоа реков ке правиме од утре муабет, сат од колку дојде, пак некоја порака стигна. Кај да е, толку е. За нова година какво ке е времето? Ко за нова година? Одлично. Шо? Ево, новогодишно. За нова година. Новогодишно. Новогодишно, нормално. Не, убо прашање. Немате отприлика некој сознанија за новогодишните празници? За сега не би можеле, реално сега. Така, не би можеле. То не е слабо. Има шанси тоа да го кажеме. Нормално, пред нова година, ке дојдеме повторно, ке ги информираме граѓаните, посебно за новогодишната ноќ. Така да има време. Така, иначе отприлика и со тоа дека би било претежно да, мирно. Да, според ова прогноза би биле такви прогнози, нешто да не е сериозно. Имаме, рековме, интернетот сега те пратете тоа, ке има нашите глядачи. Ке дојдеме, не е проблем. Ке дојдеме пак тука. Тогаш може нутриционисти ке речат сварим на гости по едно какао, ке частани какао и кафе. И вода, ама и вода не е лошо да се размери. И пивце. Каква вода имаме. Тука не ги треба да завршиме, драги мои. Славчо, фала што беше добро зрш. Фала и вас. Благодарам за поканата. Ке се видиме ние пак. Джомбава пишате поздрави, рече и в радио да намениш. Поздрав голем Донебој, в радио, наскоро ке направиме емисија и таму. Ти за в радио и не најавен, и да врвиш не зокрит, си идаш в радио и готово. Нормално, дама се кое време. Ето, уште едно дружење, 60 минути со Славчо Попочки, нашиот пријател од Струга, поразговаравме малку за времето и невремето. Велам стално и то не јас го реков некој паметен човек кој што е порано дека нема лошо време, има лоша опрема. Не можеш ти ако имаш најава дека ќе врне дож по кусипанто или по кусипанто. Или бидеш минус 15, ке тој да дојде. Уф, колку ми е ладно, по кошуќа ладно е, затоа имат зивре, имат волнено здола, имаш јакни, разновјазни, волнена чорапа, чизма ке клееш. Многу ги скарав гледачи. Драги, ми со песна почуваме, Славчо? И со песна да завршиме? Со обавезно, обавезно. Мислам дека те прашав од све помалу. Па све, убав, сега. Убаве направивме. Да. Точно. Сеа пошто не си гостин, можам и до чарши, ја те прошетам. Одиме да сеа на едно пивце. Овеме те частам едно пиво. Ево, кеме до акварис, ке слезиме сега. Долу, драги мои, останете на иста тоа фреквенција. Јас ке ви речам едно чао до следниот вторник. Утре са вали се случаме на супер од 8 до 10 и не бериме гајле заедно со мене и со Джомбана. Убава вечер ви посакувам кај да сте бидете веди расположени и стално насмејани. Чао до следниот вторник.